să se amestecă. Onda Bosna i Hercegovina, Grčka, Hrvatska,
onda imamo u Austriji isto tako ljude koji vežbaju u Americi i tako dalje. Znači širimo Okinawa, prati širimo i prijateljstvo. Ne bi dalje da dužimo oko ovoga, mogu će mi lakše biti da vežbam ovdje sa aktivnom ekipom nego da pričam ovdje sa Tezbajom. Nadam se da ćete živjeti u ovom programu. Ja želim, pored ovog uživanja u karate programu, da neko od vas sutra dođe da trenira. Jer karate nema ograničenja, kao što neko gore, bez obzira na godine, na pol, na zdravstveno stanje, to je samo prilagodljiva veština. Znači svako može da je prilagodi sebi, a šta ima lakše danas u ovim turbulentnim vremenima, imati dobro zdravlje, dobru stabilnost, dobro raspoloženje i ići napred, uživati. Hvala. Сакам мојата благодарност да ја искажам и на друг начин да почнем с презентацијата, да поделам неколку благодарници. Значи тоа е скромен поклон, само гест за нашата благодарност. Прво сакам да се заблагодарам како на господин Милан Димитриевски, како представник на Окинава карате од Србија и на амбасада на Република Србија на Република Македонија, односно на нашата консул, како е денеска наша консул.
Nino Bjelkov. Илко Стоянов.
Sam, și, go, ro, și, ha, de, ochi se. Ei, ei, sam, și, go, ro, și, ha, ei, ne, han, și, go, ro, și, ha, de, ei, ei, dan, și, go, ro, și, ha, ei, ei, dan, și, go, ro, și, ha, de, ha, ci, ei, ei, han, și, go, ro, și, ha, ei, ei, han, și, go, ro, și, ha, ode. Ei, ei, dan, și, go, ro, și, ha, ei, ei, han, și, go, ro, și, ha, de. Thank you.
со вас и на почитувани гости ќе го видиме инструкторот на карате клубот Окинава, Боре Видевски, носител на мајсторски појас Домидан, кој ќе се представи со катата Камчин. Помагаме дека карате стилот учени и карактеристичен начин на одбрана. Основната точка ќе го видиме токму тоа. Следат техники на напад и одбрана, наречени Окилука и Ковите, кои ќе ги изведат Сенсеј и Милан Димитриевски, носител на мајсторски појас шести дан, и Милош Кончар, носител на мајсторски појас трети дан. Come on.
Он! Шип! Следи настапот на нашиот гостин од Република Србија, член на Федерацијата на Српската Федерација за овој стил Оки Кука и Србија, сенсеј Милан Димитриевски. Ке ја изведе последната мајсторска и најсложена ката сенсеј. Thank you.
Снегизирата техниката кемеше вари или кършене на тврди предмети, кои заедничи ќе изгледат нашите гости, членовите на карате клубот Окинава. Thank you.
Барлици и да дойдете овде ка сите да се стикат. Ајде. Една заедничка. Ама сите, не се крите да.